Поштувани мои сограѓани, во пресрет на мигот, кога ќе се збогуваме со една и ќе пречекаме друга година, ми причинува задоволство на ваков начин со посредство на медиумите да ви се обратам и да ги споделам со вас моите размислувања, чувства, желби и пораки со кои би сакал да дадам свој скромен придонес во збогатувањето на вашата сеткупна предновогодишна атмосфера. Ова моје обраќање не е ништо друго, туку обид да ви пренесам топол и искрен збор. Збор кој се кажува само на оние кои ги чувствуваш за близки и свои. А токму за такви ве чувствувам и сите вас. Нашето заедничко битисување доживува уште една промена на годишните календари. Стариот го заменуваме со нов. Тоа значи дека постоиме. А штом постоиме, тогаш треба да знаеме на најдобар можен начин да го одбележиме тоа наше постоење. Ако сме свесни дека дочекот на новата година е само момент во кој минатото, сегашноста и иднината само миговно се среќаваат на раскрсница, тогаш природно е да бидеме доволно амбициозни за да оставиме макар мала, но значајна трага во времето и просторот во кој живееме. Не смееме да бидеме неми наблюдувачи на времето кое неповратно галопира во еден правец. Не смееме да бидеме обични патници ни стоа време, туку активни креатори на нашето живење. Бидејќи одамна сфативме дека тоа е така, учејќи ги лекциите што ни ги диктира животот, заеднички поминавме една, според мене тешка, но исклучително успешна година. Нашата и онака убава општина, годинава ја направивме да ни биде уште поубава, подобра и попријатна за живење. Се што сторивме, го сторивме заеднички со разбирање, со работка и љубов, и затоа сум ви бескрајно благодарен. Во услови на сиромаштија и економска криза, вградивме уште една тула во ѕидот на нашето постоење. Тоа не е ѕид што раздвојува, туку гнездо во чии рамки треба да го надградуваме и негуваме нашето заедништо, беден кој ќе не штити од можни негативни влијанија. Повеќе од добро е што научивме дека тоа што го правиме за наше добро и за добро на нашите идни генерации, и дека каков ќе биде нашиот влог денеска, таков ќе ни биде и живеачката утре. Убеден сум дека, поучени од таквите позитивни текови, ќе продолжиме со истото темпо и со несмалена жар и љубов, ќе трагаме по вистинските вредности кои ќе резултираат со нови заеднички проекти, што ќе значат дополнителен импулс во креирањето на еден поубав живот. Зборовите нека ги однесе ветрот, но делата нека останат да зборуваат дека сме знаеле што сакаме и дека сме можеле сонот да го направиме наше заедничко јаво. Затоа, новата година нека биде само попатна станица на нашиот пат до вистинската цел. Новата година нека не биде точка, туку само запирка, која ги спојува до сегашните и идните наши заеднички успеси. Бидете ми живи и здрави, бидете ми весели и срекни, имајте топлина во вашиот дом и хармонија проткаена со љубов во семејството. За сето останато да се погрижиме самите. Ако не веруваме во Дедо Мраз, тогаш мора да веруваме во себе. Така самите ќе си бидеме Дедо Мраз и ќе си ги исполниме желбите и очекувањата. Да влеземе со оптимизам во втората деценија од 21-от век. И нека тој оптимизам на реални основи не крепи за уште многу години. Срекна нова 2011 година, драги мои сограѓани. Срекна нова година, срекна нова година, радост и среќа, љубов и надеж, искрени желби.